Почитувани граѓани, драги Скопјанки и Скопјани, дозволете ми најпрво да ви честитам на денешниот избор, да ја честитам на господја Арсовска за изборот. Благодарност до сите граѓани, благодарност до сите активисти кои што во изминатиот период во кампањата несомнено дадоа поддршка и на големиот одзив. Благодарност на моето семејство, благодарност на прекрасната екипа со кој што изминавме 4 години во Скопје, во кој што оставивме неизбришливи трагови. Нашите булевари, нашите мостови, нашите кејови, зелени кровови, никој веќе нема да може да ги избрише. Драго ми е што Скопје го оставивме во позиција да едноставно неговиот развој мора да помине. Ние ќе бидеме тука и понатаму за сите прогресивни сили во Скопје, да ја продолжиме борбата за Скопје да продолжи да расте како еден развиен и модерен град. Нема да дозволиме да ни се случуваат силување на градот како во минатото. И едноставно, на крајот на овој мандат или на крајот на мандатот кој што ми беше доверен во 2017 година, мислам дека успеавме заедно Скопје да го свртиме во еден обратен правец, од кој пошто веќе враќање назад ке нема. Благодарам.